Мислам, значи постојам. Зад нас. Пред нас е нов ден исполнет со многу можности и предизвици. Иако можеби се чини дека секој ден се повторува, во стварноста секој ден носи нешто ново и свое. Ако тоа не го гледате, време е да го промените видикот. Се вели дека секој ден е единствен и дека има потенцијал да го промени вашиот живот кон подобро. Ни дозволува да го користиме времето за да се развиваме, да направиме нешто корисно или да се забавиме. Затоа не треба да се чекаат нови прилики, туку активно треба да се труди да се користат своите таленти и знаења, да се остварат своите цели и да се направи секојдневието попозитивно од вчера. Само од вас зависи како се чувствувате токму денеска. Се разбудивте, станавте без посебни болки, се раздвиживте и земавте воздух. Тоа е добар старт. Не заборавајте дека имате моќ да го направите животот онаков каков што можеби тајно посакувате. Дополнително, може да им помогнете на другите со добри дела, со љубов и поддршка. Не значи дека денот ќе тече без проблеми, но тоа не значи дека денот не може да биде успешен. Важно е соочувањето со предизвиците со позитивен став и да се труди да се преземат нештата такви какви што се. Затоа, трошете го денот и покажете за што сте сѐ способни. Создадете нови сеќавања и уживајте во сите добри нешта што ќе ви се случуваат. Не заборавајте дека секоја минута е драгоцена и не може да ја вратите назад. Искористете ја на најдобриот можен начин. Не се плашете да направите промени во вашиот живот, ако сметате дека тоа е неопходно. Нови денови, нови почетоци и нова прилика за да се направи животот среќен и подолг. Затоа, зачекорете напред со позитивна енергија и направете ги сите работи. Тоа што може денес, не го оставајте за утре. Не треба да се заборави дека оптимизмот и позитивното мислење може да ја направат разликата во денот што е пред нас. Со добра волја и добра енергија може да се направи денот позитивен и за себе, но и за другите. Вие сами ја креирате својата реалност. Ако се фокусирате на позитивното, поверојатно е дека ќе добиете и позитивни резултати. Секој ден е нова прилика да се развива, да се научи нешто ново и да се забавува. Здравјето е пред сѐ, да, но треба денот да се користи на најдобриот можен начин. Шетате, се разминувате со познати и непознати, се поздравувате, се насмевнувате и денот минува од утро па натаму. Размислувате за едно време, за една љубов што ја нема повеќе, за една младост што си поминала тивко и ненаметливо, за среќата што е само миг во сегашноста, за блиските кои не се тука, за пријателите кои се одселија. Секакви мисли се ројат во денот што се рони и одбројува ненаметливо, а така реално. Нов ден, нова можност за нови сознанија. Се разбудивте? Запишете пет работи дневно како тренинг за кои сте среќни што ги гледате или доживувате, или сте благодарни, ситни нешта нека бидат, и почнете со паметното движење, како што би рекла мојата другарка. Тоа е мото, тоа е поттикот денот да биде по ваша желба. Не заборавете дека имате влијание и вие го можете тоа. Со позитивното и добрите дела, искажете ја добрината и инспирирајте се другите да го направат истото. Не се плашете да дадете поддршка и помош каде што е потребна. Тоа може да има големо значење и да ја зголеми среќата во вашиот живот. Направете го денот позитивен за себе и другите и уживајте во среќата на секој роден нов ден. Вие сте уникатен и посебен тип и има што да понудите. Не се ограничувајте и не се плашете да ја искажете индивидуалноста. Истражувајте, учете, пробувајте нови искуства. Откријте што ви се допаѓа и што ви дава задоволство и фокусирајте се на тоа. Вие сте дел од поголемата слика и вашите постапки можат да имаат влијание како врз вас, така и врз околината. Со позитивата може да ја намалите негативноста, стресот, затоа со верата во себе одете напред. Иако во животот има предизвици и многу препреки и тешкотии, секој ден дава нова шанса да го превземеме во свои раце и да живееме, да се смееме и да растеме духовно пред се. Треба да се ценат малите работи, треба да се цени убавината што се нуди наоколу, тие што опкружуваат. Среќен ден и насмевнете се. Бесплатно е, не боли, а добро е за крвната животна слика. Среќен ден, каде и да сте, со кого и да сте. Јас, Наташа Андреевска, заедно со Билјана Николовска, ви посакуваме здравје и убавини во денот што се пружа пред вас. Од мој агол. Мислам, значи постојам.